Od 1964. godine koliko se izgradi nove zgrade, do сега не е направена интервенција на фасадата. Вие први тоа го работите. Така, ова е продолжување на нашето континуирање и уредување на централното и при централното градско подрачје во делот на ликот на самите згради и уредување од безбедносен аспект, пошто самите згради беа веќе со порозни фасади, имаше и доста повреди. Продолжување ми се чини негде околу 35-та или 36-та фасада е во моментот кога што се работи во општина Кавадарци. Морам да ги кажам, тоа е сега во моментот на 8 септември, овие 3 згради се работат тука и во моментот се работи на Блажо Алексов зградата, која што ми се чини дека и таа околу 66-67 година. Вкупната инвестиција на општина Кавадарци е 20 милиона денари во оваа годишна програма и 23-та да ги завршиме. Улици кои што, односно згради кои што ќе треба се доработат се на Блажо Алексов број 63 и 29. Тоа е на самиот почеток на Блажо Алексов улицата. 29 ноември број 24 зградата. Игман број 19, Цветан Димов број 7, Цветан Димов број 9, Цветан Димов број 5 и зградите на Џуро Салај. Со ова негде околу 90% колективните згради кои што се од минато време се завршуваат во општина Кавадарци и остануваат уште на 15 фасади од згради кои што ќе ги имаме во план за 23-та. Тука сакаме да направиме една модерна и убава слика за град Кавадарци, меѓутоа и да му укажеме на сите станари за колективно домување со новите закони кои што се пропишани во делот на колективното домување, дека ова е уредување од општина Кавадарци за јавниот интерес пред се, меѓутоа со новиот закон и со сите прописи кои се пропишани, ќе се задолжат сите станари во иднина да се грижат и за фасадите и за колективното домување во делот на заедничките стамбени простори кои што ги имаат. Тоа значи дека општината после долго време одвои буџетски средства да ги среди овие згради, пошто недоразбирањата меѓу луѓето беа големи, а од ова средување понатака ќе бараме и нивно залагање за нивниот нормално дом, да биде така среден како што доликува на една општина. Вие хортикултура го уредите просторот кон зградите. Уредувањето партер хортикултурно го уредивме околу сите згради и го одржуваме. Тоа се јавни помаршини, кај што нормално го користат сите граѓани на општина Кавадарци, по која територија, во која урбана заедница се живеат, не само меѓу зградите, меѓутоа секое зеленило кое што ги има во општина Кавадарци, ЕПА комуналец е ставено во програма и го одржува. Скоро сега не ставивме наводнување да има подземно, распрскувачи, црева се комплетно, травата се обнови во сите делови. Исто сега сме во фаза на воведување и работа на 25 нови детски игралишта, кои ќе ги воведиме од септември месец и се во сите урбани и селски средини на менето. Така да покрај ова сакаме и дружбата колективна да има во општината и да биде едно катче за дружење и за најмладите и за возрастните. Верувам дека станарите ви се задоволни од вас. Станарите треба да се задоволни и сите граѓани треба да се задоволни. Има некои коментари кои што сакам да ги споменам и може би се оправдани делумно, кога некои луѓе реагираат, вика се инвестира во приватни колективни згради. Да, точно е. Меѓутоа, одлуката е и на Совет и наша дека централното градско подрачје и градот Кавадарци треба да доликува на еден модерен град. Не можевме да стигнеме до разбирање, да го стигнеме времето кое што поминало 60 години, затоа одлучивме да ги средиме фасадите и од утре дента тие фасади и таа зграда ќе си биде под мониторинг на општина Кавадарци. Си имаме инспектор за колективно домување кој ќе ги посетува почесто и ќе ги обврзува да се грижат за нивните домувања. Бензинска пумпа ДМД Оил.